Точка број 2. Донесување предлог одлука за формирање и утврдување одговорност за незаконско постапување во врска со реконструкција на Мал плоштад. На 8 август 2024 година, понесени од еуфорија дека се дел од власт, па никој ништо не ни може, се склучува анекс за пролонгирање на рокот од 90 дена и, замислете, се повикуваат на настани непредвидени работи. И сега доаѓаме до анекс број 3, каде ја зголемуваат вредноста на проектот од 65.000 евра. Имаме изведени работи на одредени позиции од 2154 и 3132 проценти од предвиденото. Прво дале да работат да го градат Малиот плоштад у Куманово, фирма која што, очигледно е, затоа што на крај раскина договорот, не можела да го изгради, немала капацитет да го изгради. Цената на плоштадот стигнала до некои 800.000 евра. Значи, пренапумпани биле до плафон цените. Во август месец викаат дека има лоши временски услови, дека ради тоа не го довршиле плоштадот на време, им потпишуваат у општина анекс, со што им продолжуваат. За на крај потпишат уште еден анекс со кој што се бара поголема сума на пари, тоа го одобрува општината, за на крај да се раскине договорот со Ленди Груп, пошто очигледно дека не може да го завршат плоштадот. А платени се 35% од 800.000 евра е некаде околу 260, 270.000 евра им се префрлени, не е направено ништо. Немаат повлечено банкарската гаранција која што е некои 7 милиона. Значи, кривично дело, кривично дело. Они практично ни анексите не смееле да ги потпишат.